знамењето ни се погоди типично есенски, да видиме дали ќе издржи една ваква есенска фризура. Сигурно. Денеска, Веронија, почнуваме од кај тебе, што значи ти ќе ни ги дадеш сите насоки на оваа тематска есенска венчавка. Веќе имаме подготвена есенска невеста и почнуваме од инспирација, се разбира. Инспирација? Жолтите есенски лисија. Точно тоа. Малце позлатни се овој пат, затоа што сакавме да биде навистина поизразено. Во комбинација, значи, како фризура, ја работам... Тоа убаво се намести само. Да, но тоа ќе го оставам тоа случајно така да падне кога ќе му биде вистинскиот момент, кога невестата ќе се подпишува на големото да. Да има време да се подразмисли. Така. Имав среќа што овој модел, оваа невеста, има коса која што е навистина многу благодарна кога е есен и кога е врнежливо. Но во секој случај, значи, направив една комбинација и што да биде свечана фризурата. Не иде, нема да измета влагата, која што е нормално во есента, така. И... Што е со тие што имаат права коса? Дали ќе се задржиш на овој тип и ќе направиш повторно локни или сепак ќе задржиш? Локни сигурно нема да правам, доколку има ради права временските услови. Точно, тоа не би било во ред. Би се дошло во една комбинација, та се уште, значи свадбата дур да почне, гостите да дека да дојдат, сите церемонии да дека поминат и навистина фризурата ќе нема. Но постојат нормално да, фризури идеи, кои што така. Так. Се надам, ќе имаме никогаш прилика за некоја слична тема, па да прикажеме како би била една есенска невеста со права коса, на која коса најмногу одговара темата есен. Јасно. Но, не разбрав. Дали, на каква коса? Виткана, права, кафеава? Апсолутно, мислам, ништо не мора да се прави посебно, значи, предходна некаква си припрема. Битно е, значи, јас како фризер да знам, да умеам да тоа го направам, да биде и практично, и модерно. Нормално, тоа веќе носи кон квалитетно. Јас искрено, кога се спомна есенската тема, некако предпоставував дека ќе најдам русоко со девојка на ово место и ме изненади идејата колку добро може да одговара оваа тема и оваа фризура на девојка со кафе на коси. Одлична. Има среќа, има среќа што она сепак во секој случај мислам бака природна коса. Навистина е благодарна за работа и ако полно девојките кои што имаат вака видена коса, често пати сакаат да имаат права коса, добро, тоа е логично, сметат дека тоа ќе не може ништо да се направи од незината коса, но јас мислам дека успеав да направам една. Романтично. Тоа е секогаш така, тие што имаат витка на сакат праве и обратно, така да тоа е во природата на човекот. Ајде сега да видиме малку и за шминката, или имаме... Што се однесува, значи за шминката, у секој случај значи, се задржавме кон овие пастелни, златно-браун нијанси, една посвежа боја карми. Не премногу изразено, но та, самата имам, мислам, веќе убави црти. Така да не там дека е ова сосема нормално, значи нормална шминка, без некој си да се потенцира, некој си работи. Така, да не звучам клише, меѓутоа не ли, на убава невеста одговара секоја шминка и фризура. Особено кога е во раците на вистински мајстор. Е, сега ние се префрламе на следната тема, дожна венчавката, со верна ли си веруваш ли дека ќе носи среќа, не среќа, нешто? Па јас мислам дека доколку се практични и со се се обезбедат, апсолутно не е битно времето како ќе биде. Така, значи суеверијата на страна... Мислам дека тоа апсолутно не е битно. Така, затоа што во овој период дефинитивно не би било случајно. Јас трнувам од себе си да бидам јас и практична. Значи, доколку предпоставуваме дека ќе биде врнежливо, нормално гледам да биде и фризурата таква каде што она цело време нема да ја представува проблем. Значи да се секира, ете, сега ми се исправи косата и сега на што лича. Така, од практични причини дождот нема влијание, се друго да веруваме или не веруваме, да. Самите одлучуваме. Ајде да видиме според нашите, ете да речеме со Иверија, што значи дождот на венчавката. Многу ви благодарам, се гледаме на редната недел. Чао, чао!